radio mrdnati stanici. Radio mrdnati voditelji. Radio mrdnati, ispomrdnati, premrdnati naši voditelji. Ете, драги слушатели, сега имате во живо лично од мене да чуете мрднато нешто, нешто најмрднато. Ајде видиме како имам со мене гостин, што вели дека јас преведувам песни од српски на македонски. Е сега вака, тој колегата твој што му напиша песна Господ е на небо, кумот на земја се молчи, како да не барем ти должи милион долари, него и кажи ми вака една работа. Јас само тој текст го допишав, затоа што тој сакаше така, тоа беше негова желба, јас направив она што направив, си земав парите пријатно. Кажи ми, дали ти крадеш песни и имаш преведено? Не еве, кој ти се јаде, кој ти кажа. Ре те прашувам последен пат. Имаш земено песна преведено или не? Не еве, кој ти јаде. Е сега вака, она, зовеш ме на вино, зовеш ме на лом, зар не видиш, друже, бол на лицу мом. Ја имаш преведено или не? Не, ќе ти се заколна. Е сега ќе те заколнам, јас да видиш ти како преведуваш. Ајде. Значи, еве вака, ти дојде судениот ден сега, готов, господине, готово. И слушај како крадеш, а праиш друг будома. Ајде да видиме. Зовеш ме на вино, зовеш ме на лон, зар не видиш, друже, бол на лицу мом. Слушаш, мрднат! Ептен е мрднат овој. Мрднат, слушаш ли? Слушна ли мрднат сега? Дали слушна? Кој лаже, кој краде? Ете така, почитувани слушатели, видовте сега кој лаже, кој краде, кој е мрднат. И сега има да продолжиме со други, така наречени, мрднати, премрднати. Ало, јас сум, има пожелба, во живо сум. Ајде, бре, во воздух, ајде. Може да чита. Ајде вака, само слушај. Нашиот, много сакам. Мудиньо. Внук, сакам да му кажам дека денеска му е роден ден, брздајот му е добри. Аври брздајот да е здрав и жив, леле, како рипа да знаеш. Како Дик Смит, а? Како Дик Смит е. Да му е алав. Е, сега кажи вака. И пушти некоја песна таму, било кое. Прибидејќи ти сакаш сега. Било кое там, ајде, не е важно. Да. Од Благица или од... И 10 минути после 5, драги слушатели. Или од оној, како што викаше. Имам 10 минути. 11 минути. Ајде, ќе ја. Абе, добар пријател ми е тој. Може да почнеш сега. По воздух сум, во живо. Во живо. Ајде, тара. Тара. Слушатели! Уште ти ни требаш. Еве го овој јас тргам, тој трга. Сега, ако одите во предавницата на нашиот... нашиот суджуклија, кој што... како ќе ве помести, ќе ве помрне, да знаете, со тие негови божанствени бибери, кој ќе го збибери така. Кој се мрднато, да. Лиле, јас си вело, дали сум женско или машко? Дефинитивно женско, значи јо. Така сам, така на јајца, дека го сам офлеле. Што убава продавница, што бави спонзори налет. А, тие спонзори веќе, ама. Со тие спонзори веќе... И еве за крајот сега го имаме на нашето толку почитувано радио гостинот од минатото, сенки од минатото, господинот Тодор Александров Гавранов. Контроверзен пријателе, јас само сакам да кажам уште некој збор, дека црквите овде
Не се цркви, пой, како што се... беа. Треба пой нешто цркви, ново. Треба пари да се дава и пари, народот пари, треба пари, овде пари, пари, со калкулации да знае кому му дава и зошто му дава. Јас го повикувам владиката, го повикувам да дојде, да дојде да се разбереме, да го судам, да го пресудам. Тој е крвник, тој е, тој е најголем убиец на својот народ. А јас можам да ви ветам дека се грижам за вашите пари, немој да ги ставате во банка, немој нешто да се занесувате дека парите се ваши, мој, мој и само мој, мој. Јас сум тој контраверзен Тодор Александров Гавранов. Сичко ќе ве, тоест на сите има да ви покажам која мајка Македонија е чива и кога ќе се соедини во духот балкански, со балканските народи. И ете, почитувани слушатели, демократско право беше да се изјасни господинот Гавранов. Ајде сега пријатно. Имам